Граѓанска непослушност и сечење на електричните кабли најавија денеска пред камерата на телевизија Стар жителите од населбата 8 Ноември, доколку во нивната населба се постави рингишпил. Се собереме за граѓанска, ќе направиме штрајк, граѓанска непослушност. Воа стварно нема смисла. Воа неколку години што не се издржува за површина парк, нека му најдат друга локација. Ово нека се утрне малку побрзо. За овдешните жители, рингишпилот ќе ги собере децата од целиот град, што во услови на пандемија никако не смее да се дозволи. Надвор од секаква логика и секој здрав разум е во време на ваква ситуација да се мести рингишпил. Вероватно ќе има некои последици. И затоа молам, ако може на помирен начин, подобар начин да се стопира ова, мислам, ова рингишпил тука. Нашите соговорници имаат и други забелешки на поставувањето на рингишпил. Поради тоа, неговото присуство не го сакаа ни лани. Се прави преголема врева дека тие месец дена немаме мир, дека не се живее нормално, ни дење, ни ноќе. Собравме и потписи, над 2000 потписи, мислам, беа така. Испратени се до сите институции надлежни за тоа, значи до градоначалник, началник на СВР, јавно обвинителство, државен правобранител. Бараме од надлежните институции подитно да се тргне. На ист став како и граѓаните се и од Штипската општина. Дозвола за поставување на рингишпил од нивна страна нема да биде издадена. Поставувањето на забавни содржини за најмалите е пракса секоја година, но годинава според специфичноста на здравствената состојба, но и поплаките на граѓаните од оваа населба за нарушување на нивниот мир, со внимание ќе го разгледаме барањето за стопирање на поставувањето на овој монтажен објект и ќе донесеме правилна одлука во интерес на сите. Информираат од Општина Штип.